За краток временски период, возниот парк на јавното комунално предпријатие Солидарност од Виница го обнови капацитетот со две нови машини, ровокопач и мини-багер со хидроуличен чекан. Мини-багерот е донација од Јапонската амбасада во вредност од 29.054 евра, за што директорот Игорчо Христов искажа јавна благодарност. После добивањето на новиот ровокопач на почетокот на оваа година, еве сега стигна и донацијата од Јапонската амбасада во вид на мал мини багер од марката Хитачи, кој што ќе го користиме во урбаните средини, каде што големата градежна машина не може да влезе. Исто така, со новата машина имаме и добиено и пикомер, односно хидроличен чекан, така што тоа е уште еден плюс во нашата работа. Се надевам дека со добивањето и нова машина, услугите, односно квалитетот на услугите кон граѓаните ќе бидат зголемени. И уште еднаш сакам изразам благодарност до Јапонската амбасада, Јапонската влада, Јапонскиот народ за оваа донација во вредност 30.000 евра. Истиот тој минијатурен ровокопач за тешко пристапните улици располага и со хидроуличен чекан, со што значително ќе се олесни работата на градежната група во ова предпријатие.